Се зголемува бројот за обиди за нелегален премин во државата. Годинава, за разлика од лани, бројот на нелегални преминувања е зголемен за речиси 40%. Министерот за внатрешни работи Спасовски вели дека остануваат засилените мешани контроли на јужната граница за спречување на нелегалната миграција. Што се однесува до регионалниот центар Исток во период јануари-ноември 2022 година, споредбено со истиот период од минатата година, регистрирано е зголемување во откривачката дејност на илегалната миграција за 32,54%, а зголемен и бројот на илегални мигранти за 38,56%, кои што се обиделе да ја преминат границата на Република Северна Македонија. Агенцијата на Европската Унија за заштита на границите и крајбрежјето Фронтекс објави дека во периодот од јануари до мај оваа година во Западен Балкан, според прелиминарните податоци, биле забележани 40.675 илегални преминувања на границата на Европската Унија, речиси три пати повеќе од истиот период лани. Оваа рута, која сочинува речиси половина од сите нелегални гранични премини на Европската Унија, најмногу ја поминале сирийците и авганистанците.